Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо Хаде. И како што гледате, денеска не снимаме сам, односно снимаме GTA 5. Значи, ова е моето прво видео на мојот YouTube канал од GTA 5. Значи, конечно ја купив новата графичка, кажав во претходното видео, имам GTX 750 Ti, 2 гигабајти GDDR5. Заедно со Intel i3 4150 со 8 гигабајти DDR3, 1333 мегахерци. Зашто така зборам, не знам. Ајде да не се заебаваме, значи тоа е мојата спецификација за PC, така да едноставно денеска, како што може да видите, ова е првото видео од GTA 5 серијалот, односно не е серијал, доколку сакате вие може да стане стеријал, да стане серијал. Така да, дечки, ако ви се свиѓа GTA 5 клиповите на мојот канал, може да оставите клипче, значи ова клипче што е од GTA 5 не е ништо посебно, како со тема, нешто, на пример, што ќе правам, како ќе правам, едноставно си се шетав и си се возев и си се пукав низ градот. Тестав како ќе ми работи GTA 5 кога ќе снимам со Shadowplay во 1080p. Така да, дечки, како што може да видите, мислам дека се гледа десно ќошот горе, десно ќошот горе се гледаат FPS, значи не паѓа помалце од 30 или 35, 40 и више, а повеќето е ставено на high, very high и таму, не знам, текстури, глупости, shadow, таму не знам што се, тие срања таму опции се ставени на максимум и некои само на high, а некои на very high, а некои на ultra. Така да, задоволен сум од графичка, доколку имате пари да земете GTX 750 Ti, подобро земете GTX 750 Ti, со тоа ќе имате Shadowplay, отколку да земете некоја AMD графичка која ќе биде поевтина, појака, али ќе нема Shadowplay за снимање. Доколку не снимате, може да си земете AMD графичка. Така да, иначе да не испадне са некој паметен коментар, и AMD има софтвер за снимање на клипови, али не чини, некако не ми се свиѓа, го имам гледано на YouTube, така да тоа е тоа. Сега да пројдеме на темата, значи во ова клипче сам, ова е полс коментари, ако не приметите до сега, сакам да ви кажам дека на 1500 сабови ќе правам room tour, односно ќе покажам мојот срање setup tour, setup tour што го имам и со кој снимам, значи, не е срање, добар е за тие пари што ги имам даен, но тоа е тоа, колку што можам толку. Друго, само да ви кажам дека наскоро ќе има giveaway, наскоро пак ќе има giveaway на New City серверот, а може да има и giveaway на некој Steam акаунт. На некој Steam акаунт со некоја солидна игра, така да. Тоа е тоа. Исто така само да ви кажам дека Left 4 Dead двојката ќе почнам да снимам, не знам дали редовно, дали само едно клипче ќе биде на YouTube. Ќе снимам Left 4 Dead двојката затоа што Стафорд, со кој снимам на SAMP заедно на New City серверот, последната клипче, односно, не знам која епизода е, каде што го покажам доказот дека го дал giveaway-от, односно ги додели парите. Значи, како се вика, заборавив што сакав да кажам. Да, ја има купено Left 4 Dead двојката, така да може заедно ќе снимаме со него и ќе се заебаваме на мултиплеер. И ќе се надам дека ќе биде интересно, но не се секирајте, SAMP на прво место, највеќе тоа ќе го снимам, GTA 5 можда не, доколку сакате вие ќе снимам некои модови и слично со GTA 5, зезање и слично, доколку вие сакате, доколку не, нема да снимам GTA 5. SAMP останува официјална за снимање цело време, а CSGO, Left 4 Dead и GTA 5 кога ќе имам време и кога ќе онака ќе ми дое желба да снимам, да ги снимам тие игри, да, а SAMP редовно ќе си иде, колку што можам поредовно. Така да, да не досеѓам многу, и уште едно сакам да ви кажам нешто, само секој ден и секој пат уште едно, уште едно викам. Доколку сакате туторијал за NB мод како да инсталирате во SAMP, пишете коментар, ќе снимам туторијалот, многу е лесно, многу едноставно, а ја појачува графиката, а NB модови има и за low PC, и за high PC, и за medium PC. За секаков PC има, така да тоа е се, дечки. Доколку се свиѓаше ова клипче од GTA 5, оставете лайк, share, subscribe, доколку не се свиѓаше, не ставајте дислайк, туку пишете во коментар да престанам да снимам GTA 5, односно веќе да не снимам, да ги снимам SAMP и останатите игри. Така да, тоа е тоа. Се гледаме на наредното клипче. Поздрав!